Од Маздата на електричниот автомобил е погледот внатре на историскиот пресврт во автомобилската индустрија, снимен меѓу 2007 и 2010 година. Режисерот Крис Пејн профилира четворица лидери кои ги повеле нивните компании во нова насока за време на економска рецесија и владино спасување на автоиндустријата. Си рековме, ајде да се обидеме да влеземе внатре и да видиме како тие го прават тоа. Meet Bob Lutz. Mr. Horsepower. Подпредседателот на General Motors Боб Луц ја турка својата болникава фирма кон електричен автомобил што компанијата престанала да го произведува во 1990-тите. Сега GM се врати на голема врата со Chevy Volt. Discussing how Toyota was running away with the technological image and the environmental image and so forth and I said, well, Volt излезе на пазарот во декември 2010-та. Еден месец подоцна во Детројт стана автомобил на годината на Северноамериканското меѓународно автошоу. Случајно таму се среќаваат Луц и .com милиардерот Елон Маск. Маск го вложил богатството на Тесла Роудстер, првиот модерен електричен спортски автомобил. На представувањето во 2008 тој гледа светла иднина. Tesla is going to put thousands of these cars on the road. Тесла ќе стави илјадници од овие автомобили на патиштата. И се додека не видиме дека секоја кола на патот е електрична, нема да запреме. Ова е навистина почеток на почетоците. Но патот на Тесла е со многу пречки и речи се завршува со банкротство. This is a big strategic move. Друг преземач на ризик е Карлос Гон, директор на Рено Нисан. Тој капитализира на Нисан Лиф. Успехот на компанијата, целосно електричен автомобил за масовен пазар. We think it's going to be a huge return. Веруваме во голем профит на компанијата, ќе бидеме трпели, зашто тоа ќе промени се, целиот имидж на индустријата. Се работи за голем залог. Индустријските аналитичари велат дека продажбата на електрични автомобили до 2017-та ќе стигне 360.000 во Соединетите Американски држави и околу 1,3 милиони во светот. Крис Пејн во филмот «Од Маздата на електричниот автомобил» сугерира дека раните купувачи на овој автомобил ќе помогнат да се напише следното поглавје на автомобилската индустрија – «Ера без бензин, добра за бизнесот, потрошувачите и животната средина».